Во Дневникот на регионалната телевизија ОДВА ке гледате. Животното осигурување во текот на последните 5 до 6 години бележи највисоки стапки на пораст. Социјалните станови се градат онаму каде што има најмногу потреба, вели директорот на Акционерското друштво за изградба и стопанисување со стамбен и деловен простор Цветко Грозданов. Нова опрема за мониторинг на медиумските содржини. Пораст од 17% на бројот на патници на двата аеродроми. Одржани денови на меѓуетничка интеграција во Општина Охрид. Промовирани математиките со збирка задачи по Кембридж. Прво оделенците станаа дел од детската организација. Едукативна презентација за учениците од Основното училиште Свети Климент Охридски. На сцената во Центарот за култура Григор Прличев, младите волонтери на Црвен крст на оригинален и креативен начин ја пренесоа приказната за една идеја. Во Дневников избор на вести од светот и спортот. Започнуваме со трите настани кои го одбележаа денешниот ден. Животното осигурување во последните 5 до 6 години бележи највисоки стапки на пораст. Нова опрема за мониторинг на медиумските содржини. Огромен банер со ликот на Путин се вее во центарот на Менхетен. Останете со нас. Првиот дневник на регионалната телевизија О2 е во 16:30 часот. Добар ден. Прв дневник на регионалната телевизија О2. На Факултетот за туризам и угостителство во Охрид денеска се одржа тркалезна маса на тема соработка помеѓу осигурителната дејност, односно осигурителните компании и факултетот. Целта беше да се најдат одредени решенија како студентите по практично да се едуцираат преку извршување практика во осигурителните компании. Како што беше нагласено, осигурувањето на животот во последните години бележи драстичен пораст. Животното осигурување во текот на последните 5 до 6 години бележи највисоки стапки на пораст. Податоците заклучно со 30 септември годинава покажуваат дека има силен раст од над 20% остварена бруто полисирана премија од продажба на договори и осигурување. Паралелно има и пораст од над 14% и на бројот на продадени полиси. Ова се должи на повеќе параметри. Меѓу другото, луѓето стануваат и се посвесни дека животното осигурување представува ефикасен инструмент за да се справат со потенцијалните финансиски загуби и за корисноста што ја дава токму осигурувањето. Така да тоа ниво на едукација, на финансиско писменување, на јакнење на свеста дека осигурувањето представува најдобар и најекономичен и најефтин механизам за заштита од потенцијални финансиски загуби, представуваше многу значен фактор за развој на осигурувањето на живот. Понатаму, на страната на понудата, ако до 2010 година имавме само две друштва за осигурување, сега веќе имаме 4 друштва за осигурување. Понатаму е пораснат бројот на така наречени осигурителни посредници. Тоа се осигурителни брокерски друштва, друштва за застапување, надворешни агенти, кои што се повеќе ги имаме како број, кои што делуваат на пазарот. А од 2013 година, за прв пат, веќе имаме лиценцирани банки, кои што служат како канал на дистрибуција, односно како продажно место на полиси за животно осигурување. Покрај четирите друштва за животно осигурување во Македонија, наскоро се очекува уште една нова инвестиција, така што бројот на друштвата за животно осигурување ќе порасне на 5. Растот во делот на животното осигурување, како ни информира председателот од агенцијата, дека е стандардно на 20%, што е добро и е тоа во соодно со регионот исто така добар раст, и во неживотното осигурување исто така резултатите покажуваат дека растот не е доста голем, меѓутоа тоа е перманентно, а дејноста осигурување во суштина на долгорок се гледа и долгорочен раст треба да има.
На завршниот дел од конференцијата за услужен сектор што се одржа на Факултетот за туризам и угостителство беа поканети компаниите за животно осигурување во Република Македонија, представници на Агенцијата за супервизија и на Националното биро за осигурување, брокерски компании, компании за застапување и банките кои продаваат животно осигурување. Беа разговарани повеќе теми за можно за поблиска соработка на Факултетот за туризам, делот за осигурување, студиската програма осигурување и компаниите кои што работат во делот на животно осигурување. Бе отворени повеќе прашања од делот на практичната настава, клиничката настава, склучување на договори со оние компании со кои што се уште немаме договори и зголемување на квалитетот на сите овие различни видови на настава, меѓутоа и заеднички проекти и заедничко истражување на сите параметри кои што влијат на животното осигурување. Животното осигурување е во голема мерка застапено во светот, особено во западните развиени земји, каде оваа традиција трае уште од средината на 19. век. Во Охрид нема голем број барања за социјални станови. Директорот на за изградба и стопанисување со стамбени деловен простор во Република Македонија Цветко Грозданов вели дека социјални станови се градат онаму кај што има најмногу потреба, а денеска во Охрид директорот се сретна со граѓаните кои генерално имаат потреба од промена на претходно добиен социјален стан. Социјалните станови кои се изградени во Охрид генерално ги задоволуваат потребите. Директорот на акционерското друштво за изградба и стопанисување со стамбен и деловен простор на Република Македонија, Цветко Грозданов, кој денеска се сретна со корисници на социјален стан, вели дека социјалните станови се градат онаму каде што има најмногу потреба. Корисниците пак на социјалните станови од Охрид денеска со свои барања пред директорот. Имам на една делба и сега имам станка и Богомилска, има два трансформатори, има влага, тука знае и социјалното. Детето ми е, имат епилепсија и сега имаме на невеста и таа е болна шизофренија. Сакам еден стан да му дадам на децето и во моја роднина, клајон го бркет. Сега, например, сега сакам да едно станче да му дадам на децето и сега е за мало, да речиме. И многу влага има тоа станчето тука, дете ми има многу проблеми, ми имаше често пај напади, имаше, сегде го носам. Не овие апои, не тие апои. И сакам, заради тоа сум дојден, но станче, ако сака да ми помогна да му дајат на децава. Ние бараме замена за стан. Сопругов мој има социјален стан, доделен во 2001 како дете без родители и лице со хендикеп, кој што стан е на 6 спрат. Во таа зграда лифт не постои и ние не можеме тој стан да го користиме, зашто не можеме да се качиме догоре. Моментално живиме овдека во социјалната зграда на Карпош Војвода, на приземје, пристапна рампа имаме, сите услови за лица со хендикеп, бараме замена. Како лица со хендикеп не е пристапен за секоја работа, пошто имаме и рампа, и така да ни се тие услови ни се на место, значи на приземје. Колку се реални шансите да го добиете тој стан? Дали имате некои конкретни ветувања од страна? Ние се надаваме, се ветување немаме нешто конкретни некои ветувања, али се надаваме, до последно се надаваме. И се бориме, значи години ние се бориме и остануваме да се бориме, стано кажа. Директорот категоричен дека ќе ги разгледа барањата на сите корисници на социјалните станови. За социјалните станови секогаш има дополнителни барања. Во Охрид во дадениот момент немаме толку голем број на барања за социјални станови како во одредени други општини, но како државна институција, поточно како акционерско друштво кое што е во собственост на владата на Република Македонија, мораме да имаме во обзир каде имаме најголеми приоритети за да можеме да ги насочиме, значи таму инвестициите, поточно да градиме одредени станови. Во дадениот момент се градат 3 нови згради и тоа ќе кажам во Демирхисар, ова се извинувам во Македонски Брод, во Кочани и во Гостивар. Инаку во дадениот момент се градат 3 нови згради и тоа во Македонски Брод, Кочани и Гостивар. Во Кочани, според Грозданов, зградата ќе биде финиширана пред рокот на истекот, а денеска за истата се извршил и интерен технички прием. Во Македонски Брод оди согласно динамиката и тука ќе се направат напори да се забрза работата, а во Гостивар се гради комплетно нов објект.
Нова опрема за мониторинг на медиумските содржини, финансирана од Европската Унија, денеска ќе биде пуштена во употреба во Агенцијата за аудио и аудиовизуелни медиумски услуги. Со нова опрема, Агенцијата за аудио и аудиовизуелни медиумски услуги, АВМУ, технички го осовремени системот за снимање, чување и прегледување на програмските содржини, емитувани на радијата и на телевизиите. Опремата за мониторинг на медиумските содржини чини 839.608 евра, од кои 75% се финансиска помош од Европската комисија, а останатите 25% се кофинансирање од буџетот на Агенцијата. Опремата денеска ја пуштија во употреба директорот на АВМУ Зоран Трајчевски и амбасадорот на делегацијата на Европската Унија во Македонија Самуел Жбогар. Овој пат сме во фокусот на внимание заради мониторингот кој што го врши Агенцијата за предвремените парламентарни избори, планирани за 11. декември 2016 година, а кој согласно изборната регулатива и политичкиот договор започна на 2. септември. До почетокот на изборната кампања предмет на надзор со 18 програмски сервиси кои што имитуваат програма на државно ниво. Досега агенцијата објави 20 дневни извештаи за секој од програмските сервиси од мониторингот. Денес ќе бидат објавени извештаите од третиот 10 дневен период од 22 септември до 1 октомври 2016 година. Со новата опрема се овозможува прием на сигналите на сите радиодифузери на територијата на Македонија, како и сигналите на сите оператори на јавни електронски комуникацијски мрежи во седиштето на агенцијата. Мониторингот е овозможен преку трансферот на сигналите од 8-те далечински соберни точки до централната соберна точка, која е сместена во агенцијата, која воено е далечинска соберна точка за Скопје. Евроамбасадорот Жбогар истакна дека ја охрабрува и оти дава поддршка на агенцијата да ја заврши и изврши својата улога како независен и професионален медиа регулатор за зачувување на медиумскиот плурализам и слободата на изразување во земјата. The freedom of expression and media is fundamental human right and a basic EU value. It is a right that is inextricably linked to democracy and its implementation is a precondition for exercising other rights and freedoms. Unfortunately, there are numerous reports domestic ones and in international ones that make clear that the freedom of expression and the media environment in your country remains a serious challenge. Со пуштањето во употреба на опремата за мониторинг на медиумските содржини се заокружува проектот ИПА 2011. Обезбедување опрема за мониторинг на медиумските содржини што го врши Агенцијата за аудио и аудиовизуелни медиумски услуги. Вредноста на опремата изнесува околу 800.000 евра, а ќе овозможи континуирано 24-часовно снимање на програмите емитувани од лиценцираните радио и ТВ станици. Во првите 9 месеци од 2016 година, 17% повеќе патници се превезени преку македонските аеродроми, Скопскиот Александар Велики и Охридскиот Свети Апостол Павле, споредено со истиот период минатата година. Пораст од 17% на бројот на патници на двата аеродроми во првите 9 месеци. Вкупниот број на патници достигна 1.382.714 патници, соопштија од ТАФ Македонија компанијата Аеродромски оператор. Во истиот период, од јануари до септември 2016 година, вкупниот број на полетувања и слетувања на двата македонски аеродроми исто така се зголеми за 11%, на вкупно 13.009 летови. На покана на ТАФ Аеродроми, два големи полски туроператори, познати по нивните пакет аранжмани за цела Европа, ќе ја посетат Македонија и Охрид и ќе се сретнат со високи владини функционери и надлежните локални власти. Целта е да ги убедиме да ја воспостават првата авиоврска помеѓу Полска и Македонија со чартер летови до Охридскиот аеродром Свети Апостол Павле од Варшава и од Катовица во текот на летната сезона во 2017 година, објаснуваат од ТАФ Македонија, компанијата што управува со Скопскиот и Охридскиот аеродром. Како дел од овие маркетинг активности, кои постојано се превземаат од страна на аеродромскиот оператор, ТАФ информира дека во текот на овој месец ќе бидат домакини на полски тур оператори,
при нивната посета на Македонија. Порастот од 17% на вкупниот број на патници во првите 9 месеци од годинава покажува дека стратегијата за ширење на мрежата на рути до повеќе и различни дестинации се покажа како успешен мотор за зголемување на патувањата до и од македонските аеродроми. Со новите дестинации кои што ќе бидат отворени од скопскиот аеродром Хановер до крајот на овој месец и Доха на почетокот од 2017 година, очекуваме на тамошен пораст на авиосообраќајот што ќе ги направи нашите аеродроми поатрактивни и повидливи на регионално ниво за глобалните авиокомпании и туроператори, изјави Зоран Карстевски, генерален директор на ТАФ Македонија. Неодамна француски туроператор ја посетија Македонија и Охрид со цел да ги искусат убавините и туристичкиот потенцијал на Охридското езеро и да воспостават чартер летови до Охридскиот аеродром. ТАФ Аеродроми е во комуникација и со други туроператори од Германија, Израел, Грција, Русија и скандинавските земји, со истата цел да го зголеми бројот на летови и вкупниот сообраќај на Свети Апостол Пав. Во рамки на проектот за меѓуетничка интеграција во образованието, Општина Охрид заедно со основните училишта Деновиве организираше денови на меѓуетничка интеграција. Целта на овој проект е подобрувањето на меѓуетничката комуникација и надминување на етничките, културолошките и јазичните препреки, како и приближување на училишната атмосфера и меѓуетничката соработка до родителите, наставниците и учениците. По овој повод, активностите на меѓуетничката интеграција завршија денеска со голем настан, кој се одржа во Основното училиште Живко Чингово, село Велгошти, во спортската сала Тодор Александров. На овој настан, секој училиште го презентираше проектот, односно активностите и постигнатите резултати од досегашните реализирани активности со партнер училиштата, што основните и средните училишта од Општина Охрид ги реализираа во рамки на проектот за меѓуетничка интеграција. Партнер училиште на Основното училиште Живко Чинго во проектот за меѓународна интеграција е Основното училиште Фаик Куница од село Доброште од Општина Теарце. Видите, ние направивме таква интеграција, ова се, значи, проценка од УСАИД, што беа надлежните за нашиот проект. Значи, ние направивме интеграција не само меѓу две училишта, Живко Чинго и Фаик Куница од село Доброште, прекрасно село под Шара од Општина Теарце, но направивме интеграција и меѓу две села и меѓу две општини, што пасебно сме горди. И целата добивка од ова е што ние денеска имаме пријател во основното училиште Фаик Куница и отворени врати од градоначалникот, што секој нас од нашето училиште може во било кое време од денот и од годината слободно да појде и да биде почестен и поизгостен. Соработката помеѓу овие две училишта е на највисоко ниво. Имено учениците непрестанато контактираат меѓусебно по социјалните мрежи. Наставниците исто така одржуваат врска и разменуваат мислења, а двете училишта заедно со наставниците добија и сертификација. Успешната соработка помеѓу овие две училишта се потврдува и со објавата на официјалната веб страна на УСАИД, каде беше наведено дека Живко Чинго и Фаик Куница се едни од најуспешните училишта во Македонија кои направиле интеграција меѓу две општини. Ние со училиштето Фаик Куница од Доброште Тетово сме спријателени или партнери, како да кажам, уште од минатата година. Најпрво ние бевме во посета на нивното училиште во Тетово, а по неколку месеци тие не посетија нас, при што имавме различни презентации, заеднички часови, заеднички работилници, исто и кај нив и кај нас. Со училиштето Фаик Куница другаруваме и соработуваме заедно. Со учениците од училиштето Фаик Куница другаруваме веќе долго време. Тие дојдоа неколку пати и кај нас и ние бевме. Си помагаме меѓусебно, си комуницираме и преку интернет и во живо. Имавме заедно часови, држевме, другарувавме, стекнав многу нови пријатели и учам многу нови работи. На настанот присуствуваше и заменик градоначалникот Ангел Јанев, кој кажа дека целта на овој проект е подобрување на меѓуетничката комуникација и надминување на етничките, културолошките и јазичните препреки. И јас и сите наши сограѓани на некој начин треба да поработиме во насока на тоа да оној дел кој што децата го трошат во електроника, треба да го потрошат малку повеќе и на улица, играјќи фудбал, кошарка, спортувајќи од една страна, меѓутоа од друга страна и дружејќи се, комуницирајќи, учејќи јазик, комуницирајќи на еден, втори или трети јазик, бидејќи тоа е богатството. Богатството на Република Македонија и богатството кога ќе одат во странство, евентуално странци кога ќе доаѓаат, а се разбира дека Охрид е пребогат со такви содржини.
Деновиве прославуваме нешто што ние го нарекуваме денови за интеграција, а општина Охрид деновиве ја подлабочува оваа соработка помеѓу училиштата, кои за цел имаат приближување на училишната атмосфера и меѓуетничката соработка до родителите, наставниците и учениците, кажува Сафет Балажи, координаторот во проектот за меѓуетнички интеграција поддржан од УСАИД. Радосен сум што ете гледам многу добри примери и се надам дека тоа полека може би да не стане и традиција, да не стане и пракса, за да децата кои што растат, да имаат прилика да се запознаат, додека се уште мали деца во нивните училници и на тој начин да подобро да служат нели на оваа држава, на Република Македонија, преку таа соработка која што ќе се изгради уште сега додека се тука во училиште. Сафет Балажи верува дека со овој проект направена е една здрава основа, каде овие училишта ќе продолжат да контактираат и да реализираат меѓусебни средби и посети, без разлика дали ги има меѓународни донатори, односно да не биде пресутно тоа дали се тука УСАИД или УНИЦЕФ. Имено, ова треба да биде наша секојдневна пракса, а училиштата како колектив тоа да го реализираат меѓусебно, да се дружат и да се почитуваат, заврши координаторот во проектот Сафет Балажи. Во организација на издавачката куќа Просветно дело од Скопје, денеска во Охрид беа промовирани делата Математика со збирка задачи за прво, второ и трето оделение. Презентацијата ја следеа оделенски наставници од сите основни училишта од општина Охрид, како и од регионот. Станува збор за проект на кој се работеше изминатото лето. Подготвени се математики со збирки задачи за прво, второ и трето оделение, со цел да им се помогне на децата, но и на родителите и наставниците во реализирањето на програмските цели според адаптираната програма на Кембридж. Станува збор за три збирки задачи, за прво, второ и трето оделение, целосно прилагодени на програмата и прилагодени за секое дете во смисла. Оние деца кои што полесно разбираат, оние деца на кои што им оди потешко и оние деца кои што се особено надарени за математика. Значи сите да се најдат во нив и математиката да им биде предизвик и забава, а не нешто од што треба да се плашат дека е тешко да се усвои. Низ овие збирки задачи веруваме дека децата ќе ја засакаат повеќе математиката, затоа што стравот доаѓа од незнаење, а кога ќе се совлада и научи, тогаш се е лесно и предизвиците стануваат се поголеми. Математиките со збирка задачи од прво до трето оделение не се задолжителни во образовниот процес, но се корисни при совладувањето на математичките вештини според новиот образовен концепт. Овие збирки се предвидени за самостојна работа на детето во домашни услови пред се, но и како насоки за работа и за самиот наставник. Освен тоа, ние сработивме и два сета на дидактички материјали од прво до трето оделение. Тие се спакувани во посебни куферчиња и тоа се исклучиво дидактички материјали за манипулативна работа. Значи, она што е основниот принцип на Кембридж, да се првенствено да се предава по визуелен и манипулативен пат, е тоа тие цели ги задоволуваат токму тие куферчиња. Но и во самите збирки на задачи е испочитуван принципот на чекор по чекор, спирално освојување на знаењата, но интеракцијата е присутна на секоја страница. Пред печатењето и издавањето на математиките со збирки задачи, материјалот беше предходно тестиран на популацијата за која наменет, учениците од прво до трето оделение, за да се види што е тоа што можат и треба да го осознаат, но и да се согледа што е привлечно, а што одбивно за нив. Во изработката учествуваа наставници обучувачи од Кембридж и професори од Педагошката академија и од Природно-математичкиот факултет. Во рамки на одбележувањето на детската недела во училиштето Свети Климент Охридски, учениците од првите оделенија дадоа свечено ветување и се зачленија во детската организација. Настанот беше збогатен со културно-уметничка програма, а присуствуваа и родителите на првачињата. Голем број активности неделава во основното училиште Свети Климент Охридски. Во рамки на одбележувањето на детската недела, првачињата од основното училиште Свети Климент Охридски дадоа свечено ветување и се зачленија во детската организација, каде што подоцна со координаторот ќе изработуваат доста интересни работи. Учениците добија беџови, а беа распределени вредностни маркички низ училиштето, местната заедница, општината. Исто така, веќе вчера замина една делегација со ученици и наставници.
од УНЕСКО училиште, бидејќи ние сме УНЕСКО училиште, на во Кикинда, Република Србија, таму ќе има доста активности, па кога ќе се вратат, ќе кажат како сработили, како поминали. Сојузот за грижи и воспитување на децата на Македонија во соработка со Министерството за труд и социјална политика, секоја година веќе неколку деценији е носител на активностите поврзани со детската недела во Македонија, која се одбележува во сите држави членки на ОН во првата недела од месец октомври. Едукативна презентација за учениците од Основното училиште Свети Климент Охридски во организација на Црвен крст од Охрид во соработка со Црвениот крст на Македонија. Работилницата е побарање на училиштето, а е во склоп на активностите на Црвен крст Охрид во делот на подготвеност и дејствување при катастрофи. Презентацијата има за цел запознавање со најчести можни елементарни непогоди и катастрофи, како и постапка за заштита од истите, велат од Црвениот крст. Општинската организација на Црвен крст Охрид во соработка со Црвен крст на Македонија одржа едукативна презентација за учениците од Основното училиште Свети Климент Охридски. Презентацијата се реализира по барање на училиштето, а е во рамки на активностите во делот на подготвеност и дејствување при катастрофи. Мимоза Ставрева, секретар на Црвен крст Охрид, истакна дека оваа презентација има за цел запознавање со најчести можни елементарни непогоди и катастрофи и постапка за заштита од истите. Ова не значи дека секое училиште не го прави ова во текот на наставните програми, планови и слично, меѓутоа сакаме со ова работилница малку да ја подигнеме јавната свест и да упатиме веројатно во предстојниот период и готов проект до локалната самоуправа која се надеваме би не поддржала во обавување на вакви едукативни работилници во сите училишта во градот. Ставрева додава дека може да организираат вакви работилници и во други училишта затоа што располагаат со технички капацитети и човечки ресурси, кои што тоа може да го спроведат на начин спрема стандардните оперативни процедури во нашата земја. Ние имаме веќе изработено план за евакуација, имаме исто така поставени, и тоа не е законско, на секое место каде што има излез, значи има поставено светилки за излез, значи кои работат и доколку нема струја, така да значи сите законски работи што ги имаме во училиштето ги имаме спроведено во целост од ПП апарати и сите тие други работи што ни се. Црвен крст Охрид заедно со Меѓународната федерација уште во 2008 и 2009 година спроведува еден проект и изработија евакуациони планови и сите пропратни документи за 9 училишта во Охрид. Младите волонтери на Црвен крст Охрид на оригинален и креативен начин ја пренесоа приказната за една идеја. Идеја востановена од Анри Динан, која повеќе од 150 години представува патокас на милиони волонтери низ целиот свет и темел на најголемото хуманитарно движење Црвениот крст. Бројната публика со силен аплауз ги поздравуваше актирските вештини на талентираните младенци на Црвениот крст, кои под водство на ПХВ инструкторите Весна Терзиоска и Јованка Сион Доленц за само 10 дена успеаа да ја подготват и успешно изведат театарската представа приказна за една идеја во рамки на одбележувањето на неделата на ПХВ, односно промоција на хумани вредности. Во рамките на националната програма на Црвен крст на Република Македонија, Црвен крст во акција промоција на хумани вредности, која 18 години се спроведува во Македонија. Младите учат за културата како систем на вредности, за културата на диалог како основен предуслов за градење на интеркултурно општество и при тоа се поттикнати да бидат активни и да изработуваат мали проекти за доброто на заедницата. Секоја година покрај обуката за дисеминација 1200 младенци од цела Македонија на возраст од 13 до 17 години добиваат и обука како да изработуваат мали проекти за добробит на своите заедници. Оваа година од страна на учесници во ПХВ циклуса 2016 изработени се 184 мали проекти преку кои им е директно помогнато на околу 4000 лица. Имајќи ја предвид стратегијата 2020 на Црвениот крст на Република Македонија, во која третата стратешка цел е унапредување на социјалната вклученост
и култура на ненасилство и мир. Од пред 4 години е воведена нова недела во традиционалниот календар на активности, недела на промоција на хумани вредности од 21 до 27 септември. Оваа година во рамките на одбележувањето на ПХВ неделата се организираше театарска представа со наслов Приказна зедна идеја. Преку представата заедницата се запозна со ликот и делото на Андри Динан, човекот кој ја формирал организацијата на Црвениот крст. Преку 30 представи ќе се случуваат во земјата и голем број на родители, соученици, професори преку овој начин имаат можност да ја проследат и да ја видат креативноста на нашите младенци. На овој начин младите кои ги спроведувале проектите ќе им се заблагодарат на сите оние кои се вклучија и ја дадоа својата подршка за реализација на малите проекти. Преку театарот младинците испраќаат порака за разновидноста на културите и толеранцијата, диалогот и соработката, взаимната доверба и разбирање кои се меѓу најдобрите гаранции за мирот и соживотот. ПХВ програмата во 2016 година се спроведува со подршка од програмата Civica Mobilitas. Ова е програма на Швајцарската агенција за развој и соработка која ја спроведуваат НИРАС од Данска, Македонскиот центар за меѓународна соработка од Македонија и Шведскиот институт за јавна администрација од Шведска. Во дневникот на Одва телевизија следува Одва метео. Почитувани на регионалната телевизија О2, го следевте првото издание на Дневникот. Останете со О2 телевизија и имајте пријатно попладне.